Согласно уредбата која што има донесена владата на Република Македонија, за потребата и трењето на службеното патување решава функционерот кој што раководи со органот на управата или пак лицето кој што тој го има назначено. Согласно со Законот за работни односи и општиот колективен договор, лицата кои што се упатуваат на службено патување во земјата имаат право на исплата на дневница во висина од 8% од просечната нето плата по работник во Македонија, кој што е исплатена во последните 3 месеци.